додека се одржат следните избори, значи ќе биде кампања врата на врата, да ги отвориме вратите на партијата, да доближуваме што повеќе луѓе, посебно интелектуалци, кои ни се необходни за успешно функционирање на партијата, професионализација на партијата, така да овие ќе бидат и реорганизирање во одредени слаби точки кои што ги сметаме дека нашата партија баш не функционира како што треба, таму ќе имаме интервенции, се надевам дека ќе ги подобриме структурите на партијата. Не исклучувам можност, меѓутоа за сега нема таква понуда, да речам. Меѓутоа, ви велам, ја очекував и да се формираат партиските тела. Без тоа, некако доаѓа како да еден човек одлучува.